Ловниот туризам во Македонија последните години се повеќе се развива, особено во овој регион. Неодамна започна и официјално ловната сезона, како гости беа дојдени ловци од Адика Каджа, агенција од Италија која има свое представништво во Македонија. Ловниот туризам што се однесува во Битола веќе е во голем развој благодарение на управниот одбор на преседникот и на нивното залагање. На нивното гостопримност, ние носиме негде од Италија околу 200 ловци само во Битола, од 200 до 250. Ето га клајде сега по 4 дена, колку нокевања има, колку ручеци до ручеци, со терените се одржани. Ние на секој саем во Италија, имаме 5 саеми во Италија, е представена максимално Македонија, со големи букви земјата на Александар Македонски и земјата папокот на Балканот. Тие доаѓаат тука секоја година. Ние ловиме претежно на прелетен дивец сме, на миграцион и станционален, да речем, горска ребица, полска ребица. Меѓутоа, благодарение што се збогати фондот на дива свиња со големо нивно залагање, ние сега организираме и на капиталци. Во Италија има доста, да речеме, диви свиња, како овие помалите, меѓутоа нема капиталци од 250 и 300 кило, колку што може да се најде во терените тука, терените во Ивени, кои се максимално сочувани. И сите италијани што одат од тука, одат со големо задоволство. И секоја година истите, што е многу редко, затоа што Адика Кача има ловиште и во Шкотска, и во Шведска, меѓутоа во Битола се веќе 5 години истите ловци идат. И многу се, мислам, задоволни од градот, од животот во градот. Македонија била често избор на ловците од надвор. Меѓутоа, поентата е фрлена во Македонија. Затоа што има лов и во другите ловишта, меѓутоа, овие се едини ловишта кај што нема пуштано дивеч од волиери, него е природен. А странците го познават. Токму заради изобилието на дивеч, Македонија високо котира во ловниот туризам и е интересна дестинација за странските ловци.